Со молитва и медијација почнува смената во една од болниците во Мадрид. Но и денеска тоа не дава многу надеж дека Шпанија наскоро ќе преброди кризата и епитетот Европски епицентар на заразата. 812 починати и 5000 заразени во последното денонокие ја искачија земјата на третото место на светската листа по број на заразени, надминувајќи ја Кина. Не даваме 100, даваме 200% од нас. Имаме персонал, но ни недостасуваат многу други работи. Состојбата не е подобра ниту преку Атлантикот. Амбициозните прогнози на Доналд Трамп дека неговата земја ќе излезе од кризата до католичкиот Великден се урнаа како кула од карти. Наместо тоа, тој ги продолжи мерките за социјално дистанцирање до крајот на април, а почна да лицитира и со песимистички бројки. If we can hold that down as we're saying to 100,000, it's a horrible number. Maybe even less, but to 100,000. So we have between 100 and 200,000. We all together have done a very good job. Доктор од Калифорнија, кој лекува пациенти од коронавирус, сепак го има централното место во медиумите во САД, откако одлучи да живее во шатор во гаражата за да си го заштити семејството. I can still see my family. We just keep our distance. They bring me food from the garage door. They drop it off at the doorway and then they run away and then I go pick up the food. И додека светот го живее глобалниот карантин, Белорусија функционира како ништо да не се случува. Пред полни трибини председателот Лукашенко одигра партија хокеј, а на граѓаните им порача дека против вирусот, ако воопшто го има, да се бранат во сауна и со чаша водка. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? Спорт, особенно лед, холодильник этот, антивирусное лекарство. Во соседството пак Србија регистрираше две нови жртви, меѓу кои српскиот епископ Валевски Милутин, кој беше заразен со коронавирус и почина во болница во Белград.